Во посета на селата што се наоѓаат во долнореканскиот и малореканскиот крај. Долна Река ја опфаќа областа од ливот на Рибничка река во реката Радик, па се до местото Бошков мост. Денес во овој дел се сместени најголем број од живите и развиени села како Ростуше, Битуше и Велебрдо. Во малореканскиот крај се сместени селата Гари, Тресонче и Лазарополе. Овој крај изобилува со природни реткости и убавини, а исто така и со цркви и манастири кои се испреплетени во македонската историја и традиција. Секој човек кој го посетува овој крај неминовно е да го посети манастирот Рачица. Тој се наоѓа на 2 километри од Дебар, на самото Дебарско езеро. Манастирот изобилува со прекрасни дворови, неговата внатрешност, фреските не може да го остават човек рамнодушен пред таа убавина. Вредните монахињи од овој манастир изработуваат митри, неизоставен дел од архиерейската одежда. Манастирот Рачица, токму по изработката на митрите, е познат во православниот свет.